Од 16 ти до 22 декември. Супер понуда за супер недела во Tinex. Маслиново масло Монини 1 литар 369 денари плюс 200 поени. Пајадера 150 грама 109 денари плюс 100 поени. И црвено вино Стоби 750 милилитри 155 денари плюс 200 поени на вашата поен плюс картичка. 25 години, инспирирани од вас. Tinex.